Фудбалски клуб Силекс ги известува своите навивачи и поддржувачи дека билетите за натпреварот од првото квалификациско коло против Динамо Минско од Конференциската лига на УЕФА се пристигнати, а со тоа може да се пријават сите навивачи. Од клубот посочува дека поаѓањето за натпреварот е во 17 часот од Кратово, со што се потенцира да нема доцнење, односно сите навивачи да пристигнат навремено. Исто така од фудбалскиот клуб Силекс излегол со важно известување дека за публиката ќе биде отворена северната трибина, додека источната трибина ќе биде наменета исклучиво за навивачката група Кратери. Првиот меч меѓу Динамо Минск и Силекс ќе се одигра на 9 јули во Бугарија со почеток од 19 часот, а реваншот е закажан за 16 јули во Скопје со почеток од 20 часот. Силекс се подготвуваше во Охрид за предизвикот кој им следува со Динамо Минск, а на последниот тест одигран на стадионот Железарница во автокомандо со 4:0, кратовскиот тим го доби Косовски Балкани.